Истрагата за Кочани ја води обвинителството, а не владата, појасни денес премиерот Мицковски во собранието, одговарајќи на пратеничко прашање за текот на истрагата. Истрагата ја води јавниот обвинител. Ако јавниот обвинител одлучи дека мене треба да ме приведат, еве тука министерот за внатрешни работи, нека ме приведат. Мицковски посочи дека во моментов 68 лица се опфатени, меѓу кои има актуелни функционери, што во време на СДСМ беше невозможна мисија. 68 лица до сега се опфатени во истрагата од страна на јавниот обвинител. Еден член на владата е во притвор. Во ваше време тоа знаете што беше? Невозможна мисија. Повикани на информативен разговор функционери високи, како што вие велите, од страна на обвинителството. Истите оние обвинители и истите оние судии кои што вие ги биравте, не јас. Вашиот Совет за јавни обвинители и вашиот Судски совет, не јас, не ВМРО-ДПМНЕ. И треба тука работите правилно да се кажуваат. Затоа што македонската јавност треба и мора да ја знае вистината.